Нови дисперзирани студии од оваа академска година во Велес. Приватниот универзитет за туризам и менаџмент на Велешани им ги нуди седумте факултети по туризам, менаџмент, маркетинг, човечки ресурси, спортски туризам, односи со јавноста и економија. Бидејќи знаеме во какви услови живееме, колку е животот скап, колку им е тешко на децата да отидат да се школуваат, и ние почнавме со пракса, отвараме дисперзии во повеќе места во Република Македонија, да го приближиме образованието до младите генерации, па нормално и по возрасните, каде што е полесно да дојдеме ние, професори, да држиме настава во тие дисперзирани центри, отколку студентите да мора да одат да студираат во Скопје или во други градови, каде што знаеме дека тие трошоци на живот се многу повисоки, многу поголеми трошоци на патување и така натаму и така натаму. Се работи за тригодишни додипломски студии со 2 години мастер студии, како и опција за 3 години докторски студии кои треба да започнат од оваа академска година. Просториите за настава во Велес се во близина на плоштадот Сармаале и за почеток проректорот за настава смета дека се сосема доволни. Ние секој пат кога стартуваме негде бројка е минимум 20-тина студенти да имаме, за да има проста репродукција, што велиме, да има оправданост да се движиме од Скопје да доаѓаме во Велес. Значи, резултатите ние ги очекуваме после неколку години, не првата. Првата година сигурно ние нема да оствариме нити профит, нити, не знам, заработувачка, но битно е да стартуваме. Една циклусот го заокружуваме кога ќе има трета година, значи кога ќе бидат трите академски години и тогаш ги гледаме резултатите дали сме успешни или не. И тогаш можеме да зборуваме за некоја конкретен и финансиски бенефит и во секој поглед. Дисперзираните студии имаат и пониски цени за студирање, па така семестарот на додипломските студии овде чини 500 евра. Универзитетот за туризам и менаџмент постои веќе 7 години, а досега имаат дипломирано околу 1000 студенти и 200 постдипломци.